На пресот опозицијата го критикуваше градоначалникот Ратко Димитровски и власта за недозволено отпочнување на изградба на деловен објект кој се наоѓа во кругот на локалната самоуправа. Претседателот на Општинската организација на СДСМ Сашко Костов, меѓу другото, истакна. Градоначалникот на Кочани, Ратко Димитров, според достапните информации, надвор од законот за градење, без соодветно одобрение за градење и на државно земјиште, дозволи да се гради објект на познат бизнисмен, соработник со власта на ВМРО-ДПМНЕ. Станува збор за дворната површина пред општинската зграда заведена под КП 11790 за КО Кочани. Објектот е изграден спротивно на законот за градење, поради тоа што за извршената градба не постои соодветна градежно-техничка документација. Од општината не ни може да биде издадено одобрение или решение за градење, затоа што според ДУП на Кочани, на површината на која што се наоѓа поголемиот дел од објектот не е предвидена градба. Со ова се прави уште една узурпација на државно земјиште. Според ДУП и катастарската евиденција, овој простор е предвиден за парк, тоа и што беше. Паркот, односно КП 11792 за КО Кочани, е сопственост на Република Македонија.